вечер, драги мои лото пријатели, добро вечер до сите вас кои во овој миг сте на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Започнува најновото издање од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Јас се надевам дека сте подготвени, затоа земете ги своите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња и следете не до самиот крај. Само да потсетам дека вечерва нашата седумка изнесува над 23 милиони 600 илјади денари, односно над 380 илјади евра, а Џокер премијата изнесува над 1 милион 500 илјади денари. Знаете дека и вечерва не сум сама во студиото, друштво ми прават три прекрасни дами, членовите на комисијата. Добро вечер за вас. Претпоставувам дека сте расположени како и секогаш, иако времето надвор не е баш адекватно за овој период од годината, да, се разбира. Господјо Билјана, како претседател на комисијата, еве повели, обрати се до сите кои што не следат. Дали е се во најдобар ред? Да, се е во најдобар ред и оваа вечер. Комисијата подготвена да се погрижи за регуларноста и во двете игри на среќа. Посакуваме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Ви благодарам многу. А вие, почитувани играчи, драги наши гледачи, подгответе се. Одиме со џингл. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки за вечерашното 48-мо коло по ред. Уплатата е 3 милиони 385 илјади 530 денари. Има одиграно 112 851 лото 7 комбинација. Фондот на добивки е 1 милион 692 765 денари и фондот за седумка над 23 милиони 600 илјади денари, односно над 380 илјади евра. Драги мои лото пријатели, излекувањето може да започне. Ви посакувам многу среќа. Ајде, топчињата нека паднат токму сега. Имаме зелено светло од комисијата. Тука ни се нашите три прекрасни дами да се погрижат за регуларноста на ова вечерашно лото издание, 48-мо коло за 2023 година. А ние сме во исчекување на првиот вечерашен број и ова вечерашно коло го започнуваме со бројот 1. Првиот лото број е бројот 1. Запишете го бројот 1. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 35. Го извлековме бројот 35. 1 па 35, тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние можеме да продолжиме понатаму. На ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 3. Заокружете го бројот 3. 1, 35 па 3, тоа се досегашните извлечени лото броеви. Да видиме кој ќе биде четвртиот број. Го извлековме бројот 17. Заокружете го бројот 17. Четвртиот лото број е бројот 17 и веќе имаме добивки со четири погодоци, 46 четворки сега за сега. Но сигурна сум дека следниот извлечен број ќе направи некоја промена во однос на добивките. Ова е петиот број, тоа е бројот 14. Заокружете го бројот 14 и овој број што ни донесе две петки, сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Ќе потсетам на нашата седумка. Над 380.000 евра изнесува седумката за ова вечерашно коло. Да видиме што ќе ни донесе следниот извлечен број, тоа е бројот 22. Шестиот број е бројот 22. Како што гледате, немаме добивка сега за сега со шест погодоци, но многу петки и многу четворки, што означува ова дека ја пропуштаме можноста за освојување на седумка. Ајде, ова е последниот број, се надеваме на добивка со шест погодоци. И последниот извлечен број за ова вечерашно коло е бројот 5. Запишете го бројот 5 и овој број, драги мои, ни донесе пет шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви. 1, 35, 3, 17, 14, 22 и бројот 5. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 3, 5, 14, 17, 22 и бројот 35. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, пет шестки со вредност од 74.062 динари. Честитки до овие среќни добитници. Со пет погодоци имаме 98 добивки со вредност од 2519 динари и со четири погодоци имаме 1528 добивки со вредност од 300 динари. Во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 24 милиони денари. Честитки до сите оние кои што се најдоа на нашата среќна листа, кога се во прашање добитниците од ова вечерашно лото издание. На останатите ќе им посакам, се разбира, повеќе среќа во некое наше следно коло. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка во следното коло ќе изнесува над 24 милиони денари, па ова нека биде причина плюс да ја предизвикате среќата и да се вклучите во игра, затоа што, нели, само оној кој игра, тој и добива. Е, сега, драги мои, сакам да ве информирам, односно да ве потсетам на нашиот најнов инстант лос. 7 по 7, ова е инстантот, нов инстант лос на Државна лотарија кој ви нуди 14 автомобили од категоријата СУВ, седум автомобили Hyundai Tucson и седум автомобили Hyundai Bayon. Покрај тоа што можете да станете добитник на еден од овие 14 прекрасни автомобили, можете да освоите парични добивки до 50.000 денари. Што треба да се направи? Потребно е во полето за игра. Уште еднаш, еве го инстантот, можете и одблизу да го прикажете. Значи, во полето за игра да се пронајдат три исти симболи или три исти парични суми. Во продолжение, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе погледнеме прилог кој го емитувавме пред известно време, но се однесува токму на овој инстант лос 7 по 7 и на нашата промоција која што се случи пред Истгејт. Па ајде да го проследиме прилогот. Греби и вози со новиот инстант лос на Државна лотарија, 7 по 7. Лос кој ви дава шанса да станете добитник на еден од 14 возила од категоријата СУВ, седум автомобили Hyundai Tucson и седум автомобили Hyundai Bayon. Покрај овие главни премии, имате можност да освоите и парични добивки до 50.000 денари. Се што треба да направите е во полето за гребење да пронајдете три исти симболи или три исти парични суми. Која е твојата ѕвезда? Hyundai Bayon или Hyundai Tucson? Греби и вози со 7 по 7 на Државна лотарија. Така е, греби и вози со 7 по 7 на Државна лотарија. Побарајте го најновиот инстант лос на сите продажни места на Државна лотарија. Но покрај тоа, ето што можете да освоите прекрасен автомобил токму со овој инстант. Не заборавајте дека останатите инстант лозови на Државна лотарија ви нудат шанса да станете добитник на примамливи парични добивки. Кога веќе споменав парична добивка, да ве потсетам дека вечерва Џокер премијата изнесува над 1 500 000 денари, па доколку сте се вклучиле во оваа наша втора игра, останете со нас. Одиме со џингл. Сѐ е подготвено за играта Џокер, но ајде најпрво да видиме како играла Македонија. Извештајот ни покажува дека уплатата е 461 160 денари. Фондот на добивки е 230 580 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува, како што споменав, над 1 500 000 денари. Сѐ е подготвено. Џокер играчи, вие сте на ред. Топчињата може да паднат токму сега. Ви посакувам многу среќа. Извлекувањето заврши, а ова се броевите кои што ги извлековме. За почеток, запишете го бројот 4. Првиот број на џокерот е бројот 4. Продолжуваме понатаму. Вториот број на џокерот е бројот 8. Па запишете 0. Четвртиот број е бројот 4. Претпоследниот број е бројот 6. И како за крај запишете 9. 480 469. 480 469. Ова е вечерашната џокер комбинација. Доколку ни е подготвен извештајот, можеме да се информираме како тука стоиме со добивките. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 10.122 денари. Со три погодоци имаме 37 добивки со вредност од 821 денар. Со два погодока имаме 276 добивки со вредност од 110 денари и со еден погодок имаме 2625 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 560 000 денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите се разбира ќе им посакаме повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5 телевизија. А сега останете на оваа фреквенција затоа што следува Галама шоу и Жаре Бербер. Довидување.